Мислиме дека странските инвеститори се важни, но нашиот фокус на политиките ќе биде за привлекување на странски инвеститори кои што ќе прават врски со домашните инвеститори. Ние веќе почнавме да правиме разговори со различни инвеститори, со различни институции, го објаснуваме тоа. Дури ако погледнете во извештаите на Европската комисија, последниот прогрес репорт, тие јасно пишуваат дека они викаат дека вакви повратни врски се скоро и да недостасуваат. Значи, има огромен простор оваа дупка да се пополни. Второ нешто кое што е многу важно, кое што беше поврзано со кост-бенефит анализата тука, е да имаме транспарентност. Транспарентноста за почеток може да значи дека да значи и барем целосната сума на поддршка да биде јавно објавена и граѓаните да ја знаат. Тоа е околу тоа. Следно нешто, вие рековте дека падот на градежништвото. Сега, падот на градежништвото, еве ја го кажувам најтехнички што може, се случил во првата половина на година. Значи, се случил во првите, овој податок што постои тука е практично за првиот квартал на годината. Имавме, сега јас како влада, ние треба да направиме се ова да се промени, но тезата беше дека тоа е во овие од јуни наваму, апсолутно не. Значи, во првиот квартал е паднато градежништвото.